Александар Чомовски е актуелниот бард на македонското новинарство, не само поради припадноста на една потврдена генерација новинари, што своевремено го препороди медиумскиот простор, туку и поради фактот дека е еден од малкутимина од неговата генерација кои останаа присутни во медиумите, и тоа со завиден рејтинг во јавноста. По децении новинарска кариера и бројните професионални ангажмани, сепак постојат некои работи кои не ги знаеме за легендарниот Чом. Екипата на Ексклузив му украде малку од времето и му постави прашања кои досега никој не ги прашал, а тој, како и секогаш, имаше интересни одговори во свој стил. Која е најлудата работа што сте ја направиле во вашата кариера? Па, мислам дека заминувањето во Гошинце и во Вејце за време на судирите, за време на војниот конфликт. На кој ваш соговорник досега сте му посакале да му удрите бокс? На еден екс-лидер и на еден екс-јавен обвинител. За колку пари би ги избричиле мустаките? Кога беа пари, ја до сега ќе ги продадев. Да не бевте новинар, ќе бевте? Бизнисмен. Која песна Чом ја нарачува во кафеана? У деновиве „Елено моме“, „Битола, бабам Битола“ и „Трби, трби, трби, труба гевгелиска“. Најдобриот совет кој сте му го дале на вашиот син? Да не биде фотокопија моја. Со која наша пејачка Чом би сакал да се заглави во лифт? Со Џенифер Лопес. Што би направил со последните 500 денари? Па би купил пелени за моите последни внуци, близнаците. На што трошите најмногу пари? На хедонизам и на задоволување на страстите на моите внуци. Имате ли пороци? Кој нема? Кои се вашите пороци? Сѐ што е опкружување и што може да биде некакво задоволство, понекогаш знам да го практикувам. Никола Груевски за братучед или Зоран Заев за брат? За сестра мојата Миријана од Грција. Кој е вашиот скриен талент? Антиталент. Кое јадење сте го пробале и знаете дека никогаш повеќе нема да го пробате? Една пекиншка патка во сос од ананас. Опишете ја политичката состојба во Македонија со три збора. Сулудо, безобзирно и Господ да ни е на помош. На кој политичар му симнувате капа? На Винстон Черчил, на Конрад Аденауер и мислам во еден период на Михаил Горбачов и Вацлав Хавел. Владимир Путин или Доналд Трамп? А зашто не, на пример, Ципрас и Заев или Бојко Борисов и Заев? Ципрас или Заев? И двајцата. Бојко Борисов или Заев? Обајцата. Го паметите ли вашето прво пијанство? Ретко. Каролина Гочева или Калиопи? Васка Илиева. Во Лас Вегас со Бранко Црвенковски или со Ѓорѓе Иванов? Тие одамна заборавиле што е коцкање. Набројте ми три најсексипилни ТВ лица во Македонија. Сите, вклучувајќи ве и вас. Што го прави Чом среќен? Сѐ што во овој момент ми се случува во опкружувањето, а сите знаат дека сум дедо на близнаци. Кој е советот кој што би им го дале на вашите близнаци? Да си го тераат животот спротивен од моите патешествија. Ви благодарам.